Реализирани проекти на инфраструктура. Асфалтирана е улицата во село Стојмирово од регионалниот пат кон Делчево до црквата во селото. Во склоп на проектот за атмосферска канализација асфалтирани се улиците Бел Камен, 11 октомври, Малешка, Марксова, Карпош, Крушевска република и Ѓуро Ѓаковиќ. Асфалтирана е дел и вставено улично осветлување на дел од улицата Борис Кидрич. Изградена е пешечка патека како спој помеѓу улиците Димитар Влахов и Борис Кидрич во Берово. Инсталирани се фотоволтаични системи во пречистителната станица за отпадни води, во Општинското основно училиште Дедо Илјо Малешевски и Општинското средно училиште Ацо Русковски. Општинската јавна установа Доктор Иван Влашки Берово го зголеми својот капацитет за нови 14 корисници. Во рамките на проектот Одржливо управување со природните ресурси во микрорегионот Малеш Пијанец, втора фаза, спроведени се активности за подобрување на туристичката понуда во микрорегионот Малеш Пијанец. Се врши редовен сервис на уличното осветлување, поставено е ново улично осветлување во населбата Абланица, улица Партизанска и на кејот на река Брегалница. Во рамките на активностите на Општина Берово за подобрување на патната инфраструктура во населените места, асфалтирана е улицата Гоце Делчев во село Русиново, во тек се и другите активности на друг крак од истата улица во населеното место. Преку имплементација на Декадата на Ромите, изградена е колско-пешечка улица како спој на улиците Балканска и улицата Братство и Единство. Асфалтирана е улицата Димитрije Туцовиќ во Берово. На Беровско езеро се решава проблемот со чиста вода за пиење. Во рамките на проектот Градење на инфраструктура за одржлив развој на туризмот, Општина Берово доби дигитален информационен пункт, кој што е прв од ваков тип во регионот и пошироко. Изграден е и покриен модерен градски пазар. Со бехатон плочки изградени се три крака од улицата Јане Сандански. Со поголема поддршка од централната власт, извршена е целосна реконструкција на улицата Моша Пијаде во Берово, реконструиран е дел од патот Берово-Клепало и патот Берово-Виница.